Општина Зрновци продолжува со активности за подобрување на водоснабдителниот систем во фабриката за вода. Комуналното јавно претпријатие Водна кула денеска изврши промена на опализиран туф со самоперачки филтри за физичко третирање во фабриката за вода, а воедно се изврши и технички промени за правилно дозирање и третирање на хлорот во системот. Комуналното јавно претпријатие Водна кула од општина Зрновци извршува промена на опализиран туф во филтрите за физичко прочистување на фабриката за вода во општина Зрновци. По преземаните претходни чекори, чистење на таложникот во Водна кула и тунелот за водоснабдување, во текот на викендот ќе се изврши и чистење на резервоарите за вода во трите населени места и со тоа завршуваме првите чекори за преземање за добивање на поквалитетна вода за пиење во домаќинствата. Претходно беше поправен и прочистен таложникот во Водна кула и доводниот тунел, а изминатите денови беа исчистени и резервоарите за вода. Активностите за подобрување на квалитетот на водата продолжуваат и за време на викендот. Во сабота ќе се изврши прочистување на изворите и доводот до резервоарот за вода во село Мородвис, а во недела е планирано чистење на таложникот и резервоарот за вода и во село Видовиште.